Од вкупно седум нови случаи на ковид-19 регистрирани во земјава во изминатите 24 часа, четири се од Тетово. Истовремено и бројот на оздравени денес на ова подрачје е најголем во споредба со другите региони, и тој изнесува 13. Денес се регистрирани четири нови случаеви со ковид-19, со кои вкупниот број на дијагностицирани заразени изнесува 89 лица. Исто така, од овој број досега се излечиле 42 лица, а шест починале. Според општините, овој број изгледа вака. Општина Тетово 39 случаеви, починати двајца, Општина Боговиње 29, починати двајца, Општина Теарце шест, Општина Брвеница шест, починато едно лице, Општина Јагуновце четири случаеви и Општина Желино пет заразени со едно починато лице. СВР Тетово денеска информираше дека за време на викендот што помина, во Општина Тетово утврдени се 25 прекршувања на полицискиот час, но генерално, значи, ограничувањето е почитувано. Во изолација по одлука во Општина Тетово се вкупно 181 лице, во самоизолација 66, додека во државниот карантин на Попова Шапка има 117 лица. Исто така, СВР Тетово информира дека за време на викендот биле дадени 48 писмени забелешки за неносење на заштитна опрема. Освен четирите случаи во Тетово, потврдени се и по еден случај во Скопје, Прилеп и Кратово. Институтот за јавно здравје регистрира вкупно 47 оздравени и еден починат пациент. Едно е дека бројките на пациенти се намалуваат, епидемијата спласнува и тоа особено не радува и тоа ни дава за право, тоа што и веќе го правиме, да работиме на олабавување на мерките, постепено да се враќаат во работа сите компании и субјекти кои што се сега затворени. Се изработија протоколи кои што се споделија со економски оператори за кои што се наменети, за дел од нив се стигнати и нивните мислења, за другиот дел ги очекуваме овие денови. До крајот на оваа недела веќе сите протоколи ќе бидат завршени врз основа на анализите и дека од почетокот на следната недела тие ќе можат да се применуваат. Благодарам. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 1518. Бројката на оздравени е 992, на починати 85, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 441.